Ако сега секое седмо новорегистрирано возило на стариот континент е електрично, идната година ќе биде секое пето. Европската асоциација на производители на возила проценува дека нивната продажба во 2024-та ќе порасне за 40%. Колку за споредба, до сега годинава бројот на продадени електрични возила се зголеми за повеќе од 50% во однос на 2022-та. Според анализите, учество на хибридите ќе се задржи или малку ќе опадне од сегашните нешто под 30%. Целокупниот пазар пак ќе порасне за скромни 2,5%, главно поради инфлацијата и високите камати, и се уште нема да го достигне пред пандемиското ниво. Основа на прогнозираниот подем на електричните возила се гледа во се поголемото прифаќање од страна на купувачите, по широката понуда и по ниските цени. Се очекуваат првите електрични модели, што ќе чинат околу 25.000 евра, ќе извршат притисок врз цените на другите возила. Позитивно ќе влијае и ублажувањето на престојните Евро 7 норми за издувните гасови, што ќе ослободи повеќе средства и ресурси за развој на електричните возила. Сега за вистинско трасирање на нивниот пат кон 2035 година, кога ќе престане продажбата на возила со класични мотори, потребни се 7 до 10 пати повеќе полначи, се вели во анализите на АЦЕА.